Платите на текстилните работници во источниот регион се нивниот најголем проблем, но и најголема неправда која им се нанесува од работодавачите, констатираат од Чиста облека, интернационална кампања за заштита на работничките права. For the region, the most common is, like, wage. Најголемите проблеми во овој регион со кои се соочуваат работниците е платата. Плаќање на минимална плата или подминимална плата, како и работењето за време на празник, за време на прековремена работа и слично, бонуси кои што треба да им бидат исплатени, а не им се исплаќаат, како, на пример, сабота е надвор од работно време, законски работно време, меѓутоа им се исплаќа како нормално да работеле, значи бонусите не ги земаат. Because it's related to their direct incomes. Освен платите, работничките права најмногу се газат и во делот кој се однесува на личниот однос кон нив. Last thing I would like to mention is really an increasing понижувачко однесување кон работниците, навреди, вознемирување на работно место, навреди на работно место и слично понижувачко однесување кон работниците и се зголемени таквите пријави и тоа не е едно достоинствено однесување кон работниците. Treatment of workers, one has to say. Претставници на Чиста облека во Штип дојдоа на повик на Гласен текстилец, а повод беа отказите на работничките во Алконтекст. И воа е едно од оние случаеви кои сметам дека не може да помине вака како што моментално поминува, бидејќи ако немаме помош и поддршка од една правна држава, од институциите кои што досега 99% не одговорија на барањата на работничките и работниците, односно исплатата на нивните плати, придонеси од плати, опремнини и слично, сметам дека можеме да одиме чекор понатаму и да ја бараме правдата надвор од границите на нашата држава. Најголемите прекршувања на правата на текстилните работници се случува во земјите во развој, но тие не смеат да останат непознати за главните работодавачи, особено од компаниите брендови. Токму тоа е главната цел на оваа интернационална кампања која повеќе од 30 години се обидува да ги претстави условите под кои облеката се произведува на главните работодавачи, но и на крајните купувачи.